Интензивна соработка на Универзитетот Гоце Делчев со сродни установи и институции од Русија, како и стипендии за нашите студенти. Тоа е најавата од средбата која се одржа помеѓу ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Блажо Боев, и неговата екселенција Олег Шчербак, амбасадор на Руската Федерација во Република Македонија. Амбасадорот на Руската Федерација во Република Македонија, неговата екселенција Олег Шчербак, изјави дека Русија и Македонија се две држави кои имаат многу тесни и цврсти врски на повеќевековно пријателство и соработка. Русија и Македонија две страни. Русија и Македонија се двете земји кои имаат многу тесни и цврсти врски на повеќевековно долга соработка. Ние сме две братски земји кои се многу близки духовно. Во Русија многу високо се цени соработка со Република Македонија и ние сме за развој на таа соработка со во што може повеќе области, вклучувајќи го и образованието. Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Штип, професор доктор Блажо Боев, изрази задоволство од средбата со амбасадорот Шчербак и разговорот за досегашната соработка и плановите за воиднина. Денес имавме голема чест и задоволство да во построите на Универзитетот Гоце Делчев Штип попречекаме амбасадорот на Руската Федерација во Република Македонија, наги нашиот драг пријател и секогаш драг гостин на Универзитетот, и да разговараме за нашите досегашни соработки и нашите идни планови за идните соработки со Руската Федерација и со университетите и научни установи во Руската Федерација. Ние како университет имаме долги традиции во соработка со Руската Федерација и тие наши традиции понатаму ќе ги зачуваме во поглед на и развиваме во поглед на образованието, науката, културата, духовните врски и она што не сближува со рускиот народ, бидејќи станува збор за народи кои имаат слична култура, слична историја и се многу блиски народи како такви. И мислам дека тие врски што Универзитетот ќе ги поддржува до крајни граници во развојот на односите со Руската Федерација, ќе придонесе за нашите студенти да добијат поквалитетно образование, да се отворат кон рускиот пазар, кон нудните трговски релации кои се се повеќе и повеќе заекнуваат со Руската Федерација, да можат на тој пазар да работат, да најдат работно место, да пласираат своите производи, своето знаење, бидејќи не смееме да заборавиме, тоа е држава која држи два континента. Така да мислам дека овие традиционални врски со Руската Федерација за овие университет представуваат исклучителна можност и предизвик за еднината. Од страна на амбасадорот на Руската Федерација беа покренати многу прашања во поглед на таа една соработка во делот на обезбедување на стипендии, во делот на за наши докторанти и постдипломци на университетите во Русија. Од друга страна, беа покренати активности во делот на промоцијата на културата и на рускиот јазик и сета руска култура што може да се најде на нашите, да кажеме, активности во рамките на университетот. И ние како такви се сложивме да ова соработка конкретизираме во нареден период со конкретни активности во идната посета на амбасадорот на Руската Федерација на Универзитетот Гоце Делчев, која ќе се случи многу брзо. Амбасадорот Шчербак изјави дека амбасадата на Руската Федерација во Република Македонија деновија веќе го објавила конкурсот за доделување на 35 стипендии за студирање во Руската Федерација, како за додипломски, така и за постдипломски студии. Тоа е многу битно, бидејќи станува збор за подготовка на специјалисти од сферите кои се многу барани. Амбасадорот на Руската Федерација во Република Македонија го посети и филолошкиот факултет, како и ликовната академија, каде се сретна со професорите од Русија Игор Егоров и Виктор Егорова.